Благодарам, колега Джафери. Почитувани колеги пратеници, почитувани представници на владата на Република Македонија, почитувани медиуми, почитувани граѓани на Република Македонија, едно појаснување за вас, дека никаква координација не се одржала кај господинот Джафери, едноставно ова е само усмен договор, како и што е редот во едно собрание во Република Македонија. Но, не истина. Почитувани, како одговорна и загрижена опозиција, која што вети дека будно ќе ја следи работата, во случајот не работата на владата предводена од СДСМ и ДУИ, го покренавме ова прашање за доверба на владата со една цел, а тоа е јавно да ги изнесеме сите факти и аргументи. Зошто ова недемократска, неспособна, најнеработлива и сигурно најкриминална влада во историјата на Република Македонија треба да биде минато. Господине Заев, вие сте предводник на најнеспособната и најнеработливата, повторувам уште еднаш, влада во историјата на Република Македонија. Тоа не го зборувам јас и не го зборуваат само пратениците на ВМРО ДПМН. Тоа го зборуваат граѓаните на Република Македонија. Оваа влада покажа и докажа дека нема капацитет за водење на институции кои се од извршна власт. И наместо да се зафати со решавање на реалните проблеми и потреби на граѓаните на Република Македонија, како што впрочем и ветувавте во предизборието, вие работите исклучиво за остварување на своите партиски и лични интереси и за одржување пред се на климавата коалиција која што функционира заедно со ДУИ. Со цел да останете на власт, навистина сериозно ги подривте и националните и државните интереси на мојата и вашата татковина Република Македонија. Република Македонија, за жал на граѓаните на Република Македонија, повеќе нема демократија. Република Македонија е држава во која премиерот и министрите и представниците на власта во исто време се и политичари, и судии, и обвинители, и бизнисмени. Единствени проекти кои што ги спроведувате откако сте на власт се нагло партизирање на апсолутно сите институции. Внимавајте, во 21. век, 2018 година, имаме бркање од работа на професионалци од истите тие институции и нивно драматично деградирање, заробено судство, луксузирање на владините функционери на очиглед на целокупната јавност во Република Македонија. И не само што нема напредок, туку има уназадување речиси во секое поле. Имаме деградиран политички систем, каде што упадите и кршењата на истиот се секојдневие, а кршењето на уставот и законите се секојдневие во политичкиот живот на Република Македонија. Впрочем, тоа го докажавте и пред неколку недели при носењето на законот за јазици. Токму тука во законодавниот дом, тука каде што треба најповеќе да се почитува и применува законот и уставот на Република Македонија, за да не бараме после некој друг, обичниот граѓанин, да го почитува и законот, и уставот, и сите прописи позитивни кои што владеат во правниот систем на нашата држава. Кога може пратениците да не го почитуваат уставот и законот, како ќе бараме граѓаните да го прават истото. Познатата изрека или парола "Ќе дојде живот", видовме. Животот дојде на вистина во Република Македонија, но само и единствено за владините и партиски функционери на СДСМ и ДУИ и апсолутно за никој друг. Оваа влада залудно потроши, речиси година дена од животот на сите граѓани во Република Македонија. Се жалат апсолутно сите, и пензионери, и професори, и лекари, и вработени, и невработени, и млади, и стари. Но не се жалат, напротив, добро профитираат и ги враќаат своите огромни кредити во милиони евра владините функционери или оние кои што се врхушка во сегашната влада на Република Македонија. Имаме сериозни индиции за сериозно големи кредити, кои што само вице-премиерот
господинот Кочо Њушев ги има приближно околу 25 милиони евра кредитни побарувања. Токму тука може би лежи прашањето зошто луѓе од бизнисот се нафатија да бидат функционери во оваа влада на Република Македонија. И експресно после ова, сигурно во контекст на овие побарувања, за неполни 3 месеци веќе тендер од 2,5 милиона евра токму од оваа влада. Тука имаме сериозна морално-политичка одговорност. Имаме сериозен конфликт на интереси и ќе мора органите на оваа држава кои што се занимаваат со оваа работа да бидат принципиелни и достоинствени. Еве само пред некое време веќе беше обелоденета и друга афера и медиумите, оние кои што се занимаваат со истражно новинарство, може да истражуваат. Имаме поништен тендер во едно јавно предпријатие во Република Македонија, конкретно, еве во Елем. Раскинат договор со првопласираната фирма. Прашањето е, зошто ако веќе е раскинат, иако според сите информации не е раскинат во една транспарентна процедура, зошто на втората фирма тој тендер не е понуден истиот тој тендер? Напротив, не е понуден, туку е распишан нов тендер. Зошто? Затоа што во меѓувреме Советот за јавни набавки укинат и нема кој да врши контрола врз истиот. Па за истата работа се распишува нов тендер, го добива второпласираната фирма од првиот тендер, но за двојно повисока цена. Тие пари, почитувани граѓани, ќе ги плаќаат граѓаните на Република Македонија, почитувани колеги од СДСМ и останатите, ќе ги плаќате и вие, и вашите деца, ќе ги плаќаме и ние, и нашите деца, и сите граѓани на Република Македонија. Вакво неодговорно однесување мора и треба да биде санкционирано. И ќе ве замолам, почитуван премиер, преземете ги сите потребни мерки, исто тоа да се рачисти. Има сериозни индици дека фирми блиски на вас се вмешани во вакви едни сериозни коруптивни дејанија. Но, почитувани граѓани, наместо оваа влада да отвара и креира нови работни места, оваа влада започна со она што најдобро го знае, најдобро го умее и најдобро го владее, а тоа е бркање од работа на се она што е вработено или се вработило овие десетина години, или нивно класично деградирање. Не ја научивте пуката од 2002 и 2003 година и напротив, 2017 и 2018 само ја усовршувате и истата ја наградувате. Бркате граѓани на кои и вие сте премиер и вие сте министри. Тие се граѓани на Република Македонија. Не е битно, или најмалку битно е кога се вработени. Битно е дека се вработени и носат пари и купуваат леп на своите семејства и своите дечиња. Вработувајте вие нови луѓе, тоа не е спорно, апсолутно, и во тоа ќе ве подржи целата опозиција, но немојте да бркате. Ова е гласот на народот, ова е гласот на илјадници луѓе кои што за само 3 до 4 месеци ги земаат своите отказни решенија и голем дел од нив веќе не одат пред влада да оставаат патики, туку се надвор од границите на Република Македонија. За ова не критикувавте на долго и на широко. Еве дојде редот вие да го применувате. Сте го усовршиле, сте го наградиле и сега сте шампиони и во оваа област. Греота и срамота, мислам дека треба да преовладее, ако ништо друго, човечкото чувство, дека тоа се, пак е повторам, граѓани на Република Македонија и тие се нечи татковци и мајки, дедовци и баби. И тие сакаат да остваруваат личен доход, плата, да градат своји семејства, да имаат своји деца, внуци и пород. Внимавајте на ова и гласот на народот е, прекинете, доста е. Прекинете, вработувајте колку сакате, тоа не е спорно. Прекинете со бркање на невини луѓе. За информација, ќе ве замолам, почитуван Џафери. Знам дека ова е тешко за слушање, бидејќи сте избркале човек со име и со презиме или луѓе. Тоа е тешко за слушање, но ќе мора да се случите со овие работи. 250 лица само од јавното сообраќајно предпријатие на град Скопје избркавте. 250 лица, голем дел од нив биле демек со договор на дело или со договор на определено време за работа. Па што ако биле? Избркавте и луѓе со договори на неопределено време, особено во јавното предпријатие Водовод. Избркавте луѓе во рек Битола, каде веќе нема општина каде што не избркавте луѓе. Срамота и греата, ве молам уште еднаш, човечкото чувство и достоинство треба да преовладее. На тоа го ветивте на граѓаните и ветивте живот
но донесовте нешто сосема друго. Не само што ги бркате од работа, вие се дрзнавте, дури, внимавајте, и ги критикувате луѓето кои што работат во јавната администрација. Наместо да ги спроведувате најавените реформи, кои што никој со сила не ве тераше да ги ветите, вие ги ветувавте и да ги стимулирате овие луѓе со повисоки плати за да бидат по-конструктивни во нивната работа, односно да дадат поголем допринос во работата на самата јавна администрација. Вие, еве, и ова од вас не го очекувавме. Јавно и гласно ги критикувате, демек тие се тие зашто државата оваа година пропаѓа. Не, господа мои, тоа ВМРО ДПМН 2007 година, за само една година своето владење, го правеше на друг начин. Ги стимулираше вработените во јавната администрација со 10% покачување на платите. Тоа така работи одговорна влада, тоа така работи влада која мисли на граѓаните на Република Македонија. Со казни и уцени Република Македонија е многу далеко од патот на Европската Унија и на НАТО. Многу сме далеку, вие тоа го знаете, и молба е од граѓаните на Република Македонија, а опозицијата во тоа ги поддржува. Прекинете да ги барате грешките кај другите, грешките кај тие што ја преземале одговорноста да владеат со оваа држава. Тоа е премиерот, тоа се министрите на оваа влада, која што знам дека е тешко. Дојде со пораз на избори, формираше влада. Тоа го реков и при моето експозе овде, при формирањето и гласањето на влада, дека премиерот ќе биде многу тешко. Но тоа е тоа. Гледате после година дена дека едно е да сте во опозиција, а друго е да сте позиција и да носите одлуки и решавате човечки судбини на самите своји граѓани кои секојдневно, уверен сум, ги среќавате низ улиците и градовите на Република Македонија. За да очекувате јавната администрација да работи и функционира, најправо оваа влада, на која што вие сте председател, треба да биде, внимавајте, вие треба да бидете пример за работливост, за посветеност, за одговорност во работата, па тогаш за домакинско работење, па тогаш да барате исти такви перформанси на јавната администрација со која раководите. Впрочем, ако некој е виновен за вакво однесување на јавната администрација оваа година, имате министер за информатичко општество, под чија ингеренција оваа јавна администрација. На крајот од краиштата, господине Заев, и вие сте одговорен за се тоа, затоа што сте председател на владата, под која влада е Министерството за информатичка технологија, под неја е нели целата оваа државна администрација. Чуму сега сите тие критики кон вработените во самата јавна администрација. Понатаму, за да ја одржите оваа тенка владина коалиција со ДУИ, грубо, апсолутно грубо, на очиглед на целокупната домашна јавност и на очиглед на целокупната пред се меѓународна јавност, го скршивте деловникот за работа, скршивте законот за собрание, го скршивте Уставот на Република Македонија при носење на неделовнички, незаконски, неуставен закон за јазиците. Пак ќе кажам, не би се мешал во содржината на самиот закон. Процедурата е скршена, за ова имате сериозни забелешки од Европската Унија и представниците на Европската Унија во нашата држава. И сериозно предупредување дека тоа исклучително ќе влијае во уназадување на нашиот процес и прогрес кон евроатлантските интеграции. Не им беше лесно на колегите пратеници од СДСМ и коалиција да притиснат зелено копче. Но наредбата стигна и тоа го направија. Ги ставивте во исклучително незавидна ситуација. Затоа молба е да од сите овие работи извлечете соодветни поуки и независно од оваа вечернатака, дали вие ќе бидете премиер или некој друг, или ќе има ново парламентарно мнозинство, мора оваа пракса во Република Македонија да биде далечно минато. Во предизборието обетувавте закон, устав, деловник. И со само еден потек и во само еден ден ги испогазивте и законот, и уставот, и деловникот. Ветивте и сами си поставивте план. Никој не ви бараше план кој што го нарековте 3, па плюс 6, па плюс 9. Истиот доживува тотален колапс, господине Бујар Османи. Ке се согласите со тоа. Знам дека е тешко, насмевка што имате на лицето, знам дека така со тешко срце испуштате од самиот себе, но тоа е тоа. Признание на оваа влада е дека ни 50% од овој план не е исполнет. А во тие 50% се само меморандуми за некакви договори за соработка од едно министерство во друго министерство пред
се и над се, апсолутно без никаква суштина. Суштина која ќе поведе Република Македонија многу понапред во овие евроатлантски интеграции. Како што изминатите влади на СДСМ, така и вие, господине Заев, денес продолжувате, мора да говориме за реалните теми, со катастрофалните, господине Ањушев, катастрофалните економски политики. Така е. Аргументите го кажуваат тоа. Во недостиг на капацитет и знаење, секојдневно носите апсолутно погубни економски политики на штета на сите граѓани на Република Македонија. И веќе граѓаните имаат една реченица која многу често и парола ја употребуваат овие денови, векаат: овие луѓе за економија не ги бидува. Тоа е она што провеува низ граѓаните на Република Македонија. До досегашното владење успеавте да ја урнисате македонската економија, која што со години назад и во услови на економски кризи бележеше соодветни и големи, значи пред се големи и регионално, но и европски економски растови. Тоа вие добро го знаете, бидејќи бевте дел од целиот економски бизнис амбиент во Република Македонија. Државата после долги години, внимавајте, не бележи раст, и тоа е само и исклучиво поради неспособноста на оваа влада на Република Македонија. Бројките се немилосредни, во бројките е вистината, а тие велат вака. Ако направиме една компаративна анализа, вела дека во 2017 година Република Македонија има 0% економски раст. За разлика од Република Македонија, Република Бугарија има 3,6%. Република Хрватска има 2,8%. Да не зборувам за Република Словенија со 5% или Република Србија со 1,9%. До само пред година-две Република Македонија беше водачот на економскиот раст и во регионот и во Европа. И за тоа говорат соодветните бројки. Тука е вистината. Пример, во 2015 година да ја земеме. Република Македонија имала економски раст од 3,9%. Додека Република Бугарија 3,6%. Хрватска имала 2,3% економски раст. Србија имала 0,8% економски раст. Дали да зборувам за 2014 година? Многу слични се бројките. Кој бил лидерот во економските растови во регионот, а и пошироко во тие години кога на власт беше ВМРО ДПМН? Ова се бројки, ова се факти и од нив нема бегање. Мора да се работи. Не треба да се продаваат лажни вистини на граѓаните на Република Македонија. Треба да се засукаат ракавите и да се работи. Само така доаѓаат резултатите. Поради овие резултати и слични на нив, оваа влада е прогласена за најнеспособната и најнеработливата влада во Република Македонија во овие 27 години. Имаме пад на градежништвото, да не зборувам, некаде околу 48%. Државните резерви се намалуваат и тоа драматично се намалуваат. Нови инвестиции, речиси и да нема. Нема покачување на плати, тоа е нормално кога СДСМ е на власт. Нема покачување на пензии, уште по-нормално кога СДСМ е на власт. Тие добро е па што не ги скративте околу 8%. Пензии, социјални помоши, трошоците за живот вртоглаво растат. Граѓаните, официјален податок, околу 140 милиони евра помалку потрошиле за разлика од истите периоди во претходните години. Немаат пари луѓето, затоа не трошат. Нашиот народ сака да троши, но нема пари. Кога се нема пари, нема од што да се троши. Катастрофална економска политика која што удира во џебот на секој граѓанин на Република Македонија. После долги години, ова не е случајно, морам да ви нагласам, после долги години на релевантни финансиски листи, кои што ги изготвуваат релевантни финансиски институции, Република Македонија бележи невидени падови. Имаме пат, за прв пат, после можеби 7-8 години, надолен тренд на паѓање на бизнис климата според Doing Business списанието. Значи, пат за едно место, символично, но трендот е надолен. Така да, Република Македонија доживеа едно навистина економско цунами за само една година владење на СДСМ заедно со коалицијата. За инвестициите една споредба за граѓаните на Република Македонија. Тоа се инвестиции кои отвараат нови работни места. Новите работни места имплицитно имплицираат и зголемени плати на вработените. Поголемата конкуренција носи поголеми плати. Внимавајте, во 2016 година сме имали инвестиции од 350 милиони евра,
а во 2017 година 227 милиони евра. Намалување за цели 131 милион евра на инвестициите во Република Македонија. Па нели ги помагавте домашните инвеститори? Нити инвестираат домашните инвеститори, нити инвестираат странските инвеститори. Зошто? Затоа што нема погодна инвестициона клима која што треба да ја изгради и да ја креира владата и министерствата на Република Македонија. Со неработење и со незнаење таква клима не се креира. Голем труд вложи ВМРО ДПМН и владите на ВМРО ДПМН во креирање на таа клима и успеавме да 2016 година еве веќе имаме вакви суми во инвестициите, како домашни, така и странски инвестиции. Но вашиот вокабулар допринесе во голема мера да ги демонизирате странските инвестиции и веќе еве година дена, иако 65 фирми би беа оставени само речиси да се подпише договорот, да бегат од Република Македонија и своите инвестиции да ги вложат во Република Србија, во Република Македонија и во другите држави од регионот, вклучително и Република Косово. Така да, ова економско цунами е навистина загрижувачки и е доволен аргумент ако гласаат колегите пратеници од СДСМ по собствено убедување и во интерес на граѓаните на Република Македонија, во интерес на нивните деца и на децата на сите родители во Република Македонија, ќе го притиснат денеска соодветното копче и ќе изгласат недоверба нова влада. Само еве еден заради аргументот, односно заради економското цунами што оваа влада го нанесе врз економијата во Република Македонија. Еве во прилог нова, ја зголемивте акцизата. Никаде во предизборието не ветивте дека ќе ја зголемите акцизата на нафтата. Зошто ја зголемивте? Со тоа директно ги зголемивте и цените на останатите продукти во малопродажната цена на тие продукти. Го опаѓате стандардот, животниот стандард на граѓаните на Република Македонија. Ако така го замислувавте животот, со помалку пари во џеповите на граѓаните на Република Македонија, тогаш не сте се разбрале со граѓаните, тие гласаа за сосема нешто друго. Тие гласаа за намалување на даноците, тие гласаа за намалување на цената на горивото, а не за зголемување тоа ни повеќе, ни помалку за 3 денари. Иако тоа, вие, господине Заев, сте и економист, ако ја додадете секојдневното зголемување на цената на нафтата и на тие 3 денари, ќе видите дека не се во апсолутна бројка 3 денари, многу повеќе се од 3 денари за само 3 месеци од 1. јануари до сега. Едно многу битно предизборно ветување што го дадовте и беа излепени едно десетина билборди во главниот град и сигурно стотици низ градовите на Република Македонија. Велевте дека на крајот на секоја година на граѓаните на Република Македонија ќе вратите 15% ДДВ или околу 30.000 денари. На 31 декември или поточнее од 1 јануари навака, не сум слушнал граѓани на Република Македонија или семејство кое се пофали дека владата и државата му дала 30.000 денари. Онака како што господинот Заев го вети тоа во предизборието. Вака не се гради политички кредибилитет. Но тоа е ваша работа, вие ќе ги сносите политичките консеквенции за едно вакво неодговорно однесување и за едно вакво омаловажување на интелигенцијата и подценување на интелигенцијата на собствените граѓани, пред се на вашите гласачи. Исто така ветивте 500 евра просечна плата, ајде за ова ќе ви дадеме време, иако ништо и од тоа ветување граѓаните на Република Македонија не видува или нема да видат. Кога сме кај судството и правосудството. Наместо на големо најуваните реформи во предизборието, во правосудниот систем се обидувате да ги прикриете или преку неговата злоупотреба спроведувате апсолутно нечовечки политички реваншизам кон вашите политички противници. Се притвараат според народниот правобранител пратеници за кои законски немавте право да ги притворите се до одземањето или лишите од слобода, бе поточно кажано, се до одземањето на нивниот имунитет. Прв пат во Република Македонија опозиционата пратеничка група е осипана или притворена со 12% од неа. Прв пат во Република Македонија вака на ангро се затвараат уметници и се затвараат обични граѓани, уметници светски признати, не во рамките само на Република Македонија. Ако тоа е реформата од судството и правосудството, тогаш нека ви е алал, како што вели
македонскиот народ и граѓаните на Република Македонија. Но најзначајната реформа најверојатно се случи токму вчера во делот на правдата. Ај што немаме министер за правда, сега изгоре зградата за правда. Зградата на Министерството за правда. Изгоре архива, изгоре сметководство, изгоре све, го нема и министерот. Не е добра ситуацијата. Така ли, господине Заев? Ќе мора да градиме и нова зграда, ќе мора да бирате и нов министер ако преживее ова влада вечерно. Господине Заев, заедно со министерот Спасовски, ја претворивте во Република Македонија во убедливо најнебезбедната и најнесигурната земја во Европа, а јас би рекол и поширок. Граѓаните секојдневно се жртви на грабежи, ту вооружени, ту невооружени, обиди за убиства колку сакате, рекетирање и насилство кои поминуваат неказнето. Вие тоа добро го знаете, тука е министерот, ќе полемизираме во текот на денот. Срамно е што ја поценивте целата јавност и интелигенцијата на граѓаните на Република Македонија и го сокривте скандалот со физичкиот напад на припадничката на Министерството за внатрешни работи. Ја довеловте господјата во непријатна ситуација да признава и она што не се случило, да подпише и она што не го напишало. Тоа е недозволиво во демократии какви што се стреми да биде Република Македонија. Набавивте на многу нетранспарентен начин познатите шкоди, 45 автомобили Чинамбеа и купени од донатор, ни повеќе ни помалку на СДСМ. И тоа меѓународните институции го бележат и велат дека за оваа година Република Македонија од релевантната институција која што ја мери перцепцијата за корупција во државите, паднала за ни повеќе, ни помалку за една година, за цели 17 места. Па нели ќе се боревте против корупцијата? Нели имаше криминал во вашите редови, тоа го истакна и господинот Заев. Сами рековте пред неколку месеци, премиере, дека во владата на Република Македонија има двајца осомничени за криминал. Прво, од кај ви се информациите се прашуваат граѓаните на Република Македонија. А второ, чекаме со месеци и граѓаните чекаат со месеци и не можат да дознаат кои се луѓето кои што се осомничени од ваша страна за криминал, односно за криминално дејание при својата работа. Здравството е посебна приказна. Иако министерот е првиот втор министер во владата на господинот Заев, но имавте во здравството сериозни ветувања. Од тие ветувања остваривте едно, апсолутно ништо или апсолутна нула. Ветивте само пред неколку недели дека дежурствата на лекарите ќе бидат зголемени. Сите лекари што примиле мартовска плата немаат земено зголемување. Голема лага. Ветивте бесплатно болничко лекување во првите 6 месеци. Уште поголема лага. Сите граѓани со кои што комуницирам и го користеле болничкото лекување, сите си платиле партиципација толку колку што била и претходно. Никакво намалување, голема предизборна лага. И ветивте на лекарите 100.000 денари плата. Денар не сте им ги покачиле, не 100.000 денари плата. И ветивте на целокупниот медицински персонал во првите 6 месеци, ако не и во првите 3, дека за 15% ќе ја зголемите основицата на сите нив линеарно. Не ја зголемите. Премногу ветувања, уште повеќе лаги. Мислам дека е време пратениците кои што се подржувачи на оваа влада и од кои што зависи обстанокот на оваа влада, која што уште еднаш ќе потенцирам, направи сериозно економско цунами во целокупната економија на Република Македонија. И затоа ги замолувам пратениците од владеачкото мнозинство оваа вечер, кога ќе се постави прашањето за доверба на влада, на оваа влада, пред себе да ги имаат интересите на своите комшии, на своите роднини, на своите пријатели, на своите познаници и оние што не ги познаваат, а се граѓани на Република Македонија, и да кажат не на ваквото владење, а не
при притискање на зеленото или црвеното копче да ги води исклучително личниот и партискиот интерес. Ви благодарам. Благодарам и вам.